Почитувани, откако владата на Никола Груевски под притисок на јавноста се одлучи да додели еден бесплатен ден за студентите, сега ги малтретира младите со дополнителни бирократски обврски. Најпрво, младите за да можат да се возат бесплатно со автобус секој четврток, наместо студентски индекс, ќе мораат да приложат посебна легитимација. Редовните студенти ќе треба да приложат заверено барање и фотографија до ЈСП, а на вонредните ќе им треба и потврда од Агенцијата за вработување дека не се во работен однос, како и здравствена легитимација на увид. Ова се дополнителни и непотребни административни работи кои на студентите им задаваат проблеми, бидејќи како што велат и тие. Службите на факултетите се бавни и се чека по неколку денови за една формална потврда. Во оваа прилика го повторуваме ставот на Социјалдемократскиот сојуз. Ние се залагаме за бесплатен јавен превоз за студентите секој ден, при што единствен документ за идентификација ќе биде студентскиот индекс. Неколку пати ова решение го предложивме и до Советот на град Скопје, каде што мнозинството од страна на ВМРО-ДПМН не го прифаќа. Младите во Република Македонија немаат никакви права. Студентите се моторот на секое општество, но за жал во оваа земја тоа ниту се сваќа, ниту нешто се прави за тоа да се промени. Тоа што за власта поголем приоритет има 15 милионско панорамско тркало од стандардот на младите, е класичен доказ дека тендерите за оваа власт се пред се и над се. Ја повикуваме власта на Никола Груевски да го прифати предлогот на СДСМ за бесплатен автобуски превоз секој ден, а во меѓувреме да ги орлесни бирократските процедури за бесплатниот четврток. Во спротивно, ќе се покаже дека нивниот предлог е само фарса, а не вистинска желба да се излезе во пресрет на студентите. Благодарам.